јасни на меѓународната јавност. Име повеќе од јасно дека во Македонија нема слобода и демократија. Дека европските вредности целосно се уништени. До сега, меѓу другото, покажавме колку бил нечесен Никола Груевски кога се работело за неговиот личен интерес. Купувал огромни, атрактивни парцели на водно, вредни милиони евра и се криел позади офшор компании, формирани за негови потреби. Со тоа што денеска ќе го слушнете и видите, ќе сватите дека парцелите и офшор компаниите се само мал доказ за нечесноста на Никола Груевски, но и за неговите мегаломански апетити. Денеска ќе бидеме сведоци на суровата и горчлива вистина, која ќе ќе потврди дека сиве овие години Груевски, по чија наредба се казнува и затвара граѓани на секој чекор во име на правдата и законите, е всушност оној за кој не постои ниту закон, ниту устав, ниту совест.